СДСМ тврди дека Крсто Муковски и фирмата имаат криминални дејства во 2017 година. Но откако Крсто Муковски гласа за смена на уставот, СДСМ тврди дека нема криминал во фирмата на Крсто Муковски. СДСМ тврди дека Крсто Муковски е терорист. Откако гласа Крсто Муковски за уставот, за смена, СДСМ тврди дека Крсто Муковски е реформист. Крсто Муковски во Вевчани и во Струга на митингот со Никола Груевски вика: „Нема менување на името, јас сум гордоста на Вевчани.“ Денес Крсто Муковски во Вевчани тврди дека ќе го продава имотот и ќе се преселува во Белград. Крсто Муковски беше наречен терорист од СДСМ. Благодарам. И тој епитет си го носи од неговите пријатели од СДСМ. Благодарам. Благодарам.